Дирекцијата за технолошки индустријски развојни зони во име на владата на Република Северна Македонија управува и ги развива зоните како своја мисија. Со цел да се постигне рамномерен економски развој, во целиот регион формирани се 15 технолошки индустријски развојни зони, од кои во моментов 8 се целосно оперативни. Светски реномираните компании присутни во зоните 24 се целосно функционални, а останатите имаат отпишан договор за закуп на земјиште или се во различни фази на изведба. Заедно со владата посветено работиме на обезбедување на најефикасна бизнис клима во Југоисточна Европа и пошироко, со понуда на високо квалитетна инфраструктура. Добредојдени се сите компании кои сакаат да отворат нови добро платени работни места за високо квалификувана работна сила.